Добар ден. Денес на 39-та седница на Совет на општина Берово, одржана денес среда, 20 декември 2023 година, како точка 8 на денешниот дневен ред беше точката Буџет на општина Берово за 2024 година. Што туку се изгласа буџетот на општина Берово за 2024 година со 8 гласа за и 7 гласа воздржани. Честитки за донесениот буџет и се надевам дека сите планови кои што ги имаме вметнато во програмите за 2024 година ќе бидат успешно реализирани во оваа календарска година. Градоначалник, кратко, што ќе значи еве донесувањето, колкава сума ќе имате на располагање, што очекувате? Користам прилика да кажам дека изгласувањето на буџетот значи спокојство кај граѓаните дека продолжуваме понатаму со реализација на сите предвидени активности утврдени во програмите за следната 2024 година и верувам дека со исто темпо продолжуваме да ги реализираме и остваруваме нивните очекувања за поквалитетен живот на граѓаните на Берово. Истовремено користам прилика да се заблагодарам на сите чинители, на советниците, претседател, значи на сите, на администрацијата, луѓето од невладиниот сектор, значи луѓето кои учествуваа во форумите на заедница, кои сите заедно дадоа придонес да имаме денес предлог буџет кој еве е од страна на мнозинството изгласан и дава можност за реализација на програмите во наредната година. Утврдените приходи ќе ги имате дополнително оставено, ќе видите, значи, за кои приходи очекуваме да ги прибереме и за кои утврдени намени истите ќе бидат искористени во текот на наредната година. Би сакала да искористам приликата, бидејќи е веќе крај на оваа календарска година, во пресред сме на новогодишните и божиќните празници, би сакала на сите жители на општина Берово да им посакам среќни новогодишни и божиќни празници. Многу здравје, успех на секое поле од животот. Секако јас би се придружил кон честитката, би сакал, значи, граѓаните на општина Берово да им посакам пред се добро здравје, лични семејни среќа и многу успех, заеднички успех во наредната 2024 година.